Со 50.000 евра Општина Штип ќе реши долгогодишни комунални проблеми во Штипско Ново Село. Од денес започна реконструкција на тротоарската површина која опфаќа и поставување на нова водоводна мрежа, канализација и атмосферски одводи. Се наоѓаме на улицата Ќеј Димитар Влахов во Ново Село. Овде започнуваме со активности во прва фаза за промена на водоводната линија на самата улица Ќеј Димитар Влахов, која што се наоѓа на тротоарската површина, исто така и решавање на проблемот со атмосферските води кои што се создаваа во минатото на овој дел од самата улица. Ова е првата фаза од активностите кои што ќе завршат во наредните неколку дена, а веднаш потоа продолжуваме со уредување на тротоарските површини, со поставување на павер елементи и комплетно поставување на заштитни столпчиња, за да се пред се овозможи слободно и безбедно движење на пешаците по тротоарските површини. Паралелно, жителите од Ново Село ќе добијат и поголем број паркинг места на две локации. Вкупната инвестиција на општината за реализација на сите овие активности кои што ќе се одвиваат во две фази е нешто повеќе од 3 милиони денари, но нема да завршиме овде. Следната и втората фаза е практично подобрување на безбедноста на пешаците кои што пешачат на делот пред самата клисура, односно на излезот од градот, на делот каде што завршува постоечкиот тротоар до државното училиште Искра, односно гробиштата, каде што е еден небезбеден дел кој што исто така е непристапен за да се изврши проширување на тротоарите, односно на коловозот, па затоа ќе мора со едно конзолно решение да се направат дополнителни тротоарски површини кои што ќе бидат оградени за да можат пешаците кои што минуваат на тој дел да бидат многу побезбедни. Работните активности се одвиваат од ректоратот на УГД па се до местноста викана Клисура. Веднаш потоа се планира конзолно проширување на десната тротоарска страна од познатата Клисура, која е црна сообраќајна точка, а е посебно ризична за пешаците.